сите во владата и премиерот и министерот за здравство, јас како министерка за образование, сакаме да учебната година започне со физичко присуство. Но системот на образование е подготвен за три сценарија. Првото е целосно отварање на училиштата, согласно протоколите здравствени, да можат сите ученици да седнат во своите клупи за сите одделенија и сите години. Тоа е првото и најдобро сценарио, најпосакувано за сите нас, ако епидемиолошката состојба се движи во рамки на соодветни за постапување по ова сценарио, за тоа ќе одлучува комисијата за заразни болести, но сите очекуваме да состојбата во летниот период и почетокот на септември биде добра и токму затоа сметаме дека ова сценарио ќе биде справедливо. Но како Министерство за образование, за да одговорно може да го поставиме целиот систем за целата учебна година, подготвивме уште две сценарија. Едното е како и оваа година да имаме дел од учениците со физичко присуство од прво до четврто одделение, останатите да одат онлайн во дадената национална платформа и секако да се доставуваат материјалите за учење, но имаме и трето сценарио кој укажува дека може би во не толку критична состојба за целосно затварање да имаме поделба во групи, една недела една група ученици, друга недела друга група. За трите сценарија Министерството за образование и наука заедно со локалните самоуправи и директорите ќе биде подготвено на 1 септември.